Советот на општина Кочани во среда на 27 мај ќе одржи 32-та редовна седница. На седницата на дневен ред се наоѓа извештајот за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод за периодот од првите три месеци од оваа година со финансиски показатели и предлог одлуката за давање објект сопственост на општина Кочани на управување и стопанисување на комуналното јавно претпријатие Водовод. Советниците ќе расправаат и по информациите за извршувањето на пролетната сеидба на подрачјето на општина Кочани за 2015 година, за работата на јавната установа Меѓуопштински центар за социјални работи и за состојбата со боровиот четник на подрачјето на општината Кочани. На дневен ред ќе се најде и предлог програмата за дополнување на програмата за изработка на урбанистичка планска документација, односно урбанистички планови на општината Кочани за оваа година, како и предлог одлука за донесување на урбанистичко-планска документација за промена на трасата на сообраќајна инфраструктура за катастарски парцели во катастарска општина Кочани. Советниците ќе расправаат и по предлог одлуката за утврдување на приоритет на проект Локален пат, регионален пат Р519 село Лешки и локален пат, регионален пат Р519 Јастребник. Се очекува да дадат согласност советниците и за намената на инвестицијата во општина Кочани и по предлог одлуката за утврдување на приоритет на проектот асфалтирање на улиците, локален пат улица Гоце Делчев за поврзување на населбата Оризари со регионалниот пат и градот Кочани.